Овој скандал е огромен. Тој е спротивен и на Божиите, и на земните закони, и со ова сериозно треба да се позанимава обвинителството, ако има барем грам интегритет и професионалност. Зарем за нив не е скандалозно адвокатот на премиерот да добие лиценца за милионски бизнис, а патен во тоа да е вмешана и струмичката епархија, истата онаа од серијалот епизоди со едно евро за црквата.